Ви упатувам голем поздрав и ви посакувам добре дојде со Фактор Здравје. Новите работи ќе бидат карактеристики и на денешната емисија. Еве ги деталите. Вратен, торакален, лумбален и сакрален дел се четирите делови или четирите сегменти на рбетниот столб или столбот на животот. Токму тој го има средиштето, би рекол, или во центарот на денешното наше и ваше внимание, бидејќи конкретно кажано ќе зборуваме за спондилоза. Станува збор за нормален процес, би рекол, на стареење на рбетот, при кој доаѓа до оштетување на дисковите и другите елементи и сегменти кои што ги нервираат, односно ги погодуваат нервите и затоа болката и вкочанетоста се најчести симптоми. Статистиката вели, истражувањето докажа дека 85% од популацијата на луѓе кои што се над 60 годишна возраст во светот имаат одреден степен на спондилоза или комбинирана која што зафаќа повеќе делови од рбетниот столб. Со денешната емисија повторно ќе ви укажеме на фактите како и кога треба да се побара лекарска помош и она што е најважно би рекол како да се третира и да се отстранат симптомите. Еве го представувањето и негостинката со која што и вие во продолжение ќе може да комуницирате во Фактор Здравје. Темата спондилоза денес во Фактор Здравје ќе ви ја презентираме преку разговорот со доктора Тина Панговска, која што е специјалист физијатар од приватната здравствена установа Физио Плюс Медика, достапна на телефонскиот број 078-355-788. Доктор Панговска, добар ден, добро дојдовте во Фактор Здравје, како сте и дали нормално веќе функционирате? Добар ден, добро ве најдов, поздрав на сите гледачи. Имаме денеска една интересна тема за разговор и дискусија. Па да, веќе полека се враќаме нели во некоја нормала, да кажам, со работењето, со почитување на сите протоколи нели што се пропишани. Да, и во контекст на темата колку се чести овие спондилозни промени, односно спондилоза како афект кој што ги погодува вашите пациенти. Спондилозата е едно од најзастапените, да кажам, дијагнози во нашите ординации, посебно овој период кога нели имаме чести временски промени и слично, температурни разлики. Една од најчестите причини поради која што одат пациентите, веројатно кај матичните доктори на боледување, токму се овие значи заболувања, спондилоза, дали ќе биде нели цервикална или лумбална, зависно од кој сегмент е нели локализирана. Меѓутоа се една од најчестите дијагнози кои што го хендикепираат болниот во изведувањето на активностите од дневниот живот. Сигурно. Значи му го реметат секојдневното функционирање и се едни од најчестите причини за отсутствување од работа. Да, верувам дека ова е доволно за да ги испровоцираме гледачите да останат до крај со емисијата. Благодарам за вашето гостување и присуство денес во Фактор Здравје, а вие знаете, после блокот реклами добро дојдени сте, активно да учествувате и секако да поставите прашање во емисијата. Подсетувам дека денеска во Фактор Здравје зборуваме на тема спондилоза. Вашите јавувања и вашиот интерес ги очекуваме и секако се добродојдени на 609-1925 и 609-1924. Подсетувам дека споменатата тема ќе продолжиме преку разговор пред се од своето практично и секојдневно научно искуство на доктор Атина Панговска, специјалист физијатар. Во продолжение да ја опишеме оваа дијагноза, оваа состојба која што рековте е најчеста во вашите амбуланти и кои се причините за нејзина појава. Спондилозата е едно хронично дегенеративно заболување на рбетниот столб. Колку да им биде појасно на гледачите, рбетниот столб е составен од прешлени и меѓупрешленски дискуси, кои што се всушност ја овозможуваат подвижноста на рбетниот столб. Тие се едни сврзно раскавични структури, кои што се сместени токму помеѓу прешлените. Значи, кога почнуваат овие спондилозни промени, тие се хронични и прогресивни, и нели кој ќе почне процесот, целта ние што повеќе да успориме, значи таа прогресија да не дојде нели до крајната фаза. Е сега што опфаќа како дијагноза, значи може да бидат зафатени сите сегменти што ги кажав што го градат рбетниот столб, почнувајќи од прешлените, значи појава на рабни остеофити или така наречени шилци нели кај народно што ги кажува, да, стеснати интервертебрални простори. Исто така има, може да настанат промени на интервертебралните дискуси,
како што кажавте и вие, нели, во воведот, тие дискуси се во голем процент и содржат и вода, така да со самото старење дехидрираат, со преоптовареноста на тие дискуси се намалува нивната еластичност и истовремено, че со старење и губење на еластичността тие се оштетуваат и понатаму, нели, може да се развиат тие дискус херни, дископати и слично. Меѓутоа, за тоа во друга прилика. Покрај седењето, кои се другите причини кои што предизвикуваат појава на спондилоза? Па, има повеќе причини, значи мултифакториално е тоа. Една од главните причини е секако возраста. Колку е пациентот повозрасен, толку е поголем ризикот за настанување на овие спондилозни промени. Се смета по некои статистики дека над 40 години веќе кај сите пациенти почнуваат некакви спондилозни промени. Меѓутоа, која ќе има експресија, односно појавување на клиничките симптоми, тоа зависи од оние други фактори, како што се, да речеме, професијата. Во однос на професијата, да кажам, еве, пациенти кои што се службеници, административни работници во банки и слично, кои што седат повеќе 8 или 9 часа на компјутер, ти имаат голем ризик да развијат, нели, вратна спондилоза, седат постојано во една нефизиолошка положба. Или принудна позиција, или принудна положба. Да. Да, имаме некого на линија, благодарам за разбирањето, добар ден. Ало, добар ден, зборувајте. Добар ден. Добро дојдовте во Фактор Здравје. Што имате да прашате? Па да ја прашам докторката. Ај оценење тоа што се добива. А дали од тортура, кој имаме тешки повреди на рбетниот столб целосно, и не болат дури коските, да, по целото те, ако си штемуван и по глава, и добиваме сега, секогаш, како предупредување, еве дошке заврне, еве овак се случува, и слушаме гласови. Добро. Тоа ми е од тепање, многу тепање. Значи, многу тепање. Добро, благодарам. Тоа сакам да прашам докторката да ми одговори. Благодарам за вашиот интерес и дали имаме уште едно јавување во овој прв блок. Добар ден. Доколку не, ве поканувам да се јавите. Тепање мислеше господинот повреди или некои трауми кои што се предизвикани. Да. Туку ми за тоа зборувавме за причините, секако дека и повредите, траумите на ребетниот столб, секако дека се ризик фактор или, нели, последица на сето тоа. Тепање се, што го спомна пациентот, со обраќајни незгоди, пат на работно место и слично, сето тоа, падови на некој спортување, да кажам, на скијање, на фудбал, на било што, значи исто така може да доведе до одредени повреди на ребетниот столб, кои што понатаму, значи, може да дадат реперкусија во смисла, нели, развивање на дископати и слично. Кажавте дека спондилозата на почетокот е хронично прогресивно дегенеративно заболување, што ме хронично, тоа значи дека за жал нема терапија или лек кој што ќе ја превенира и пред се излечи оваа болест, а дегенеративно дека промените се трајни и целта е да се стопира или да се запре прогресијата на болеста. Овде ве прашувам кои се факторите кои што забрзуваат таа прогресија, односно како оди патогенезата до развојот на симптомите. Тука уште, нели, не докажаме за ризик факторите, истовремено тие се фактори. Исто така во однос на професиите што ги зборува, кои што се ризик фактор. Секако тоа се и професии кои што барат кревање на одредена тежина, нели, градежни работници, тие луѓе што работат утовар, истовар и слично. Исто така и седењето што го споменав е ризик фактор за лумбалниот сегмент, значи за развивање на спондилозни промени во половината, бидејќи сепак тоа е носител на целата тежина на рбетниот столб, е најдолниот сегмент и тоа е најоптоварен. Понатаму, значи, како други ризик фактори се исто така професии, каде што има едни повторувачки движења, да кажам, нели, наведни се, исправи се и слично, и тоа се исто така некој ризик фактор. Уште едно јавување ќе вклучиме во Фактор Здравје. Добар ден. Добар ден. Што имате вие да прашате? Кое е вашето прашање? Па, еве, ја сакам да прашам докторката. Значи, лани ми најдоа спондилоза на врат. Добро. И ми рекоа спондилоза во унапредната фаза. Барате мислење или? Мислење, да. Ми дадоа, отидов во Катлановска Бања, ми дадоа терапии со ласер, струја и вежби. Ми рекоа, 10 терапии направив,
Тоа беше во април месец и дали сега треба пролетно и есенско време да се прават по 10 терапии за да биде да има некое облажување. И уште едно прашање, дали спондилозата може да се има вртоглавици? Благодарам за вашето прашање. Благодарам и на вас. Имајте пријатен ден. А па терапијата секако е соодветна, нели, на дијагнозата, меѓутоа освен вртоглавицата и други не слушна какви клинички симптоми има пациентката, секако е дадена, има колешки специјалисти, физијатри што работат во бањата и секако е одредена соодветна терапија. Но може ли да даде и главоболка и какви други симптоми вратната спондилоза? Да, може да даде, значи и главоболка, и вртоглавица, зујење во ушите, чувство на затнати уши, болка и ограничени движења во вратот секако. Исто така може да се јави и радикуларна симптоматологија од компресија на корените на нервите во вратот. Тогаш даваат малци одалечени симптоми во смисла на трнење на прстите на рацете, парестези, чувство на мрављање, болка долж раката која што шета, некој пат ги боли надлактица, некој пат подлактица, некој пат силна болка во прстите. Меѓутоа во прстите најчесто е присутно тоа трнење што го кажав на шаката. И во однос на она што праша пациентката, да, бањата, дали треба годишно. Два пати годишно, секако ние им препорачуваме на пациентите, главна цел ни е да спречиме на прогресија што вие споменавте на болеста. За да спречиме таа прогресија, секако главно ќе биде правење на физикална терапија два пати во годината и изведување на тие вежби кои што ги научиле во за време услови. На терапијата во домашни услови помеѓу две терапии. И бидејќи почнавме за вратната спондилоза и тоа ме испровоцира гледачката што се јави господјата да праша колку еве вратната спондилоза дава симптоми и кога се појавуваат, дали во некоја понапредна фаза на болеста или може и во почетна фаза да има некои од тие симптоми кои што вие ги наведовте. Па симптомите во раната фаза нели се поблаги? Еден од главните симптоми е болка. Болката може да биде од најразличен интензитет, значи од многу мала болка која што нели не им смета толку на пациентите, но ставно се навикнуваат да живеат со таа болка, па до најјака болка каде што буквално не можат да мрднат, нели, со вратот, многу ограничени движења, тоа е веќе некоја акутна фаза да кажам, која што секако треба во секоја фаза всушност треба да се третира. И да не се игнорира болката. Да, и се повеќе имаме млади пациенти кои што доаѓаат, нели, ние викаме над 40 години, меѓутоа во праксата се сретнуваме со пациенти и 22, 25 години кои што веќе имаат и ренген промени, значи кои што укажуваат на спондилоза. Еве веќе кога го споменавте ренгенот или ренгенграфијата, дали тоа е следната етапа, последен клинички преглед и анамнестички податоци во однос на дијагнозата? Па, во однос на дијагнозата најважно ни е први нели анамнезата. Кога прв пат се јавиле симптомите, дали се поврзани нели со некоја травма, како почнале всушност симптомите. Понатаму нели што работи пациентот и слично, анамнестичките податоци се важни. Понатаму клиничкиот преглед. Значи прегледот какви симптоми има, каква нели напнатост на мускулатурата и слично. Понатаму основен значи дијагностички метод ни е секако ренгенграфијата, каде што веќе ги гледаме прешлените, ако има шилци се гледа шилците, стеснети интервертебрални простори, промени на другите нели мали зглобови што се помеѓу прешленските тела. Ако сметаме дека треба додатно да се изследи пациентот, тогаш го праќаме или на додатно изследување магнетна резонанца, каде што убаво се гледаат меките структури, значи интервертебралните дискуси, лигаментите и слично. Понатаму, во однос на дијагнозата, може би има потреба да се консултира некој пат, ако главен симптом е, да речеме, вртоглавица или зујење во уши, ги праќаме и кај колегите од ушно, од орала, нели, да направиме на консултација, да исклучиме првин дека не е нели, од причина во увото и слично. И понатаму, ако исклучиме таква патологија, го третираме ние. Да, за третманот да. И модалитетите на терапија ќе зборуваме по блокот реклами, а предходно имаме уште едно јавување ова предплатне во Фактор Здравје. Добар ден. Ден. Добро дојдовте и вие. Ве слушаме. Кој е вашето прашање? Благодарам. Моето прашање е баш како што кажа докторката, јас сум околу 40-40 на година, али веќе ова го носам може би 10 години со мене. Направив снимка во една институција каде што ми рекла имам спондилоза и ми честита со здравје да се ја носам, што нема лек. Фала и ми рекла да им се врати. И сега си чувствувам болките, значи, од врбетот, од вратната спондилоза, од горе од вратот до врбетот.
Ја идам почесто на масажи и тие на масажи некогаш мене ми помагаат. Дали е тоа вистина со масажите или не знам како да кажам. Сакам да прашам дали помагаат масажите. Да. И бидејќи вака информации многу ни дадовте, дали во овие 10 години имавте некоја промена во смисла болките да бидат помали, со помал интензитет, наспроти сега во ова време? Па, болките се континуирани, значи тие се тука, да речам, со разни промени, али можам да кажам 5-6 дена пред да се случи промена на времето, можам да констатирам дали ќе врне или нешто ќе студи или било што. Да, благодарам за вашиот интерес. Сакате ли да коментирате во однос и на промените на времето и дали масажите се добри? Она што каже господинот му помага. Масажите секако дека помагаат, нели, опуштуваат мускулатурата. Меѓутоа морам неколку работи да кажам во однос на масажите и пациенти како пациентот, значи на првиот пациентот треба да се обрати на специјалист по физикална медицина и рехабилитација. Сите пациенти први не одат кај несоодветни, да кажам, особи, местачи, приучени масери и сите што се представуваат како физиотерапевти и слично. Значи, многу е битно први да се обратат кај специјалист кој што ќе одреди во која фаза што му е потребно на пациентот. Има некои фази кај што масажата може да е во лоша состојбата. Така да некои одат како да се опуштат, меѓутоа многу повеќе се вкочануваат и многу после масажата им станува поизразена болката. Симптоматологијата и болката. Да. Така да масажите не ја спречуваат прогресијата на болеста, моментално ја опуштуваат мускулатурата како на класична физикална терапија која што ја правиме ние, значи со електротерапија, со ласер како што одела претходната пациентка. Затоа апелирам значи да се оди само во соодветни установи и да си се добие соодветен третман во соодветна фаза на заболувањето. Да, и дали промените на времето се типични за лицата со спондилоза да ги предвидат? Па типични се, како што кажав сега, баш овој изминатиот период каде што имаше вариации на нели врнење, температурни разлики, затоплување секако, од денеска. Да, секако дека им влијаат тие промени на времето. Да. И како што рече пациентот, знам кога ќе врне, знам кога ќе се менува времето. Благодарам и за овој одговор и уште едно јавување ќе вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Само намалете го тонот на вашиот телевизор. Добар ден уште еднаш. Ало. Ало, ве слушаме. Што имате вие да прашате? Добар ден уште еднаш. Ви благодарам. Значи, вака, јас имам вратна спондилоза во понапредната фаза. Добра. И сега имам болка од вратот по грбот и во десната рака ми се јавува тото. Е, сега имам и дископатија во кичма. Дали е можно од вратот или од кичмата? Имам болки во двете нозе, значи ме болат од страна нозете, од кај овие листовите и имам трнење на нозете до петиците долу. Да, благодарам и за вашиот интерес. Останете со Фактор здравје, ќе продолжиме по паузата за реклами. Продолжението на денешната емисија. Темата спондилоза ќе продолжиме да ја разговараме секако со ваша поддршка и ваш интерес на 609-1925, односно 609-1924. Подсетувам дека доктор Атина Панговска, специјалист физијатар, е денешна гостинка во Фактор здравје. Пред моето следно прашање, само да се навратиме на господјата што праша пред рекламите, што вие тука сугерирате како терапевски модалитет? Господјата праша дали може да има трнење во листовите, нели, има промени, колку што разбрав, и во вратот, и во половината. Значи, тие промени што и се во кичмата, во половината, во ЛС сегментот, значи, од тука и потекнуваат симптомите, трнење во подколеницата, во листовите, па долши целото стапало може да оди. Тоа е таа симптоматологија од компресија на корените на нервите, што ја споменав преска, каде што се добиваат симптоми или болка или трнење, може да биде долж целата нога или двете нозе. Најчесто е унилатерално едната нога, меѓутоа има пациенти кои што се јавува и билатерално кога е болеста во понапредната фаза. И што како терапија или модалитет може тука да препорачате? Се како терапија во конкретно за пациенткава, да. Или конкретно рековте постои акутна фаза и хронична фаза на спондилозата, само така, како напомена, претпоставувам дека тука станува збор за она второто, хроничната фаза. Па секако дека сигурно ова е состојба која трае со години, бидејќи додека се развива оваа симптоматологија потребни се повеќе години, 5 па и 10 години. Треба прв да се види кај пациентката да се додиагностицира. Јас не разбрав се дали има направено ренген, магнетно и слично.
во тие ситуации кога доминира, да кажам, трнење, парестези во долж нозете, често пати ги консултирам и колегите невролози, бараме и нивно мислење, кај невролозите прават пациентите најчесто ЕМГ, електромиографија, значи, каде што сакаме да видиме, значи, колкаво е оштетувањето на тој нерв кој што трпи компресија. Сега да кажеме, просто да го објаснам за гледачите да може да разберат. Да. Така да, кој ќе го додиагностицираме, тогаш веќе одиме кон терапевтските модалитети на физикалната терапија и гледаме, значи, да дадеме некоја терапија, каде што ќе, значи, олабавиме таа мускулатура што е напната, малку да ја подобриме на дразливоста на нервите кои што, нели, трпат компресија, одредени оштетувања во таа фаза. Сепак, значи, тоа се периферни нерви кои што, нели, имаат регенеративна моќ. Така да може многу да се направи кај овие пациенти да се изгубат симптомите и да се спречи прогресијата на заболувањето. Или да се забави во крајна линија. Да, благодарам, имаме повторно јавување во Фактор Здравје. Добар ден. Добар ден. Што имате вие да прашате, господјове? Слушаме. Јас имам да прашам, бидејќи пред два месеци имав некој колапс, дехидрација, па имам две ендопротези, меѓутоа имам големи грчеви во од половината надолу, целу бут, па ногата, и до жежење, до болки не виден. И направив снимка, и на тој ренген има спондилоартрозни промени со полидископатија гибус на ниво L2-L3. И сега уште ги имам јас тие болки, пијам диклоджети, се што треба тамо, пијам куркуми, алоје вера, не знам што не пијам. Меѓутоа сега имам упазан на нефролог. Дали постои шанса ова нешто јас кој го добив ете така, не знам како да кажам, ненадејно, да се излечи? Не знам што да ве прашам. Дали ова доволно како информација, доктор Панговска? Да, тоа е тоа што го спомена. Па, мислам дека докторката ќе објаснувала, бидејќи ја слушав предходно. Да, имам благодарно. Страшни болки, движењето ми е ограничено, намалено, сигурно, одам. Да. И така јас се движев со помагало со штака, меѓутоа можев да одам и подалеку, а сега ми се грчи ногата цела, болки во мускулот, десната особено. Не знам, нешто да видите и вие кажете ми што треба да направам. Да. Ви благодарам за интересот и ви посакувам побрзо да го решите проблемот. Доктор Панговски, имам уште едно јавување и ќе одговорите на двете прашања. Добар ден. Ви посакувам добар ден уште еднаш. Зборувајте слободно, дали сте на линија? Доколку не ве поканувам повторно да се јавите, ова е примерот за кој што зборувавте, нели? Всушност, еви едната нога е зафатена, како што рековте. Што реков и колегите невролози ги праќаме токму да го додиагностицираме. Пациентката, речиме, две ендопротези, предпоставувам на колко, на колку дека се тие ендопротези. Да, што со помагало оди? Да, може да биде ендопротези на колено, нели? Да. Меѓутоа предпоставувам дека се на колковите, што не е, мислам, дека причина за оваа симптоматологија што има пациентката, туку симптоматологијата потекнува од она што го кажа, спондилоартрозни промени и полидископатија на ЛСРБ-тот. Меѓутоа, како еден од симптомите што не го кажавме, од компресија на корените на нервите, покрај овие, да кажам, сензитивни испади, трнење и слично, може да имаме испади моторни, во однос на, во смисла на слабост на мускулатурата, слабост на мускулатурата при одење, пациентите едноставно викат ми пушта ногата, значи не можам да одам подолго од 50 метри, од 100 метри. Значи, тие корени на нерви кои што трпат компресија носат и сензитивни и моторни влакна. Сензитивните влакна се овие што ги кажуваме за осетот, моторни се токму за мускулатурата. Да, за движењето. Така да, при таа компресија, бидејќи во напредната фаза болеста, секако трпат и тие, значи, им ги имаме испади. Така да, мислам дека со физикалната сепак може да се постигне некое подобрување, колку толку малку декомпресија некоја да се направи на нервот и да пациентката барем може по-лесно да оди, да и се олесни движењето и секојдневните активности. Сигурно, благодарам и за овој одговор. Уште едно јавување. Добар ден. Зборувајте, добар ден уште еднаш. Ало. Добар ден, господине. Добар ден. Да, одлично ве слушаме. Поставете го вашето прашање. Поздрави до вас. Прашање на докторката. Да. Видете сега. Пред години јас имав спонтилоза од десната страна. И ми беше петти опршлен. Оболен така. Ама години. И сега ми се случува да ме фати ногата десна да ме боли.
и да не можам да одам дури. Во ред. Дали сте преземале нешто? Сте биле на лекар? Сега вака, бев и дада за снимање. Одам на снимање, ми дадат четвртиот прашлет. Така пиши Бога, по наводот. Добра. РТЛ се, не знам како таму, и четвртиот, ми кажа, дека четвртиот прашлет. Ама ногата мене ме бури, не можам да одам со ногата. Дали ова доволно? На специјалист ортопедско и ми дава, апчина ми даде едни, капсули, инекции. Добро, го свати прашањето. Да, докторката, благодарам и за вашиот интерес. Може и тука терапевски да зборуваме и да се надоврзаме на овој случај. Што во акутната фаза, што кога болеста станува хронична и има прогресија, што како модалитет применувате? Да, ова што го кажа пациентот, тук му на што го зборевме, значи тоа пак е таа, секој пат пациентите се случува да прашат што ми е со ногата, ама мене маката ми е во кичмата, нели, са, како мене стапалото ми трне, тук му е тоа што го објасниме, мислам нема потреба повторно да го повторам, значи од компресија на корените на нервите во L4, кој што кажува најчесто L4, L5, значи нивото го така го кажуваме, така да тоа е причината која што го спречува пациентот нели да оди, значи слабост на мускулатурата да се движи, и слично, да. Да. Еве што може во рана фаза, што веќе во напредна фаза да се направи, да ги напоменете моталитетите на третман. А во акутната фаза секако главна цел е смирување на болката. Акутната фаза оди со многу многу силна болка. Најчесто акутната фаза е провоцира нешто. Ако е кичмата најчесто кренале нешто тешко, работеле нешто повеќе и слично, често пати го знаа, значи, оној покренувачкиот фактор, тригер фактор, самите пациенти ке го кажат. И што тука давате како тука терапија? Тука даваме, значи, првим пробуваме со таблети, како што рече пациентот. Значи, нестероидни антиинфламаторни лекови се лекови од прв избор, има толку многу на пазарот, сега нема да ги кажуваме по име. Но индивидуално сигурно да, тоа одредувате. Да, понатаму може да се даде некој миорелаксант, бидејќи многу напната мускулатурата. Веќе и пациентите кои доаѓаат кај нас веќе пиели и магнезиум и B6 и се нели сами си земале, така да ние, значи ќе им или ќе им кажеме уште што треба плюс да пијат и слично. Ако има трнење, нели како што кажеме како симптом, тогаш обавезно некој од препаратите кои што содржат комбинација од B витамини. Ако не ни помага, значи медикаментозната перорална терапија која што ја земат нели на уста или преку уста, да. Тогаш одиме со интрамускулна апликација на лекови, даваме некои комбинации. Најчесто нели пак еден од нестероидните антиинфламаторни лекови во комбинација со диазепам, со дексаметазон, значи да, интрамускулни или матичните доктори тука ги третираат. Понатаму, значи, во акутната фаза се препорачува строго мирување, за да се комплетно смири болката. Во таа фаза не треба премногу да работат, да седат долго, нели, ако има работното место 8 часа, значи, најмногу саат, два да седат. Значи, мирување, лекови и се смирува таа акутна фаза. Да, за хроничната фаза ќе зборуваме последното јавување. Добар ден, дали сте се уште на линија? Ало, добар ден. Зака. Ние ме едно праше да ми одговори, ако може докторка да. Да, поставете го. За ова спондилоза, сега со зборовите. Јас сум исто, мене ми интересирам, дали помага банското лекување и со време да се прави и терапија. Значи, банско лекување на бања да се прави, на негорски бањи, и терапија. И терапија да правам. Да, благодарам и за вашиот интерес и ви посакувам секое добро. За банското лекување и првата господја спомена, да. Кога и во која фаза се препорачува и како ги третирате оние хронични болни кои што рековте се најчести пациенти во вашата пракса кои што имаат прогресивна, веќе почната спондилоза. Банското лекување се препорачува во хроничната фаза. Во акутната фаза таа топлина, да кажам, топла вода не прија воопшто, значи не се ни прави тогаш. И има пациенти кои што редовно си одат на бања и на тој начин нели си одржуваат стабилна состојбата на пролет, на есен и слично. Праша пациентот дали во исто време се прави и бања и физикална терапија. Секако дека пациентите кои престуваат на бања нема да користат само нели терапевската моќ на минералната вода, туку истовремено се прават и некои од другите физикални процедури, нели како што кажа во сите бањи има специјалисти, колеги физијатри кои што ја гледаат првини општата состојба на пациентот. Значи за престој на бања треба нели да се види да има стабилен притисок пациентот, да нема проширени вени и слично, значи треба претходно значи одредени состојби. Да не е контраиндициран, нели? Да, да немаме контраиндикација, да. Бидејќи нели знае да им се слоши на бања и слично. Затоа си има колеги доктори кои што ќе прегледат и ќе
одредат соодветна терапија, а секако дека се прави во исто време и физикална и бања. Да, кажавте во акутната фаза на спондилозата болката е таа што треба да се смири за да понатаму се третира пациентот, што е кај пациентите кои што ги третирате со години, што би се рекло, кои што имаат прогресивна веќе и хронична спондилоза. Дали болката тука е изразена или колку често треба да доаѓаат на контрола и на ревидација, ревидирање на терапијата? Кај тие пациенти, како што рековме, редовната физикална терапија спречува прогресијата на болеста. Секако, секој доаѓање, нели, не дава истата терапија, ја модифицираме во зависност од тоа, нели, кои симптоми доминираат во тој момент кога се јавува на преглед. Така да и ние тука многу, значи, внимавам јас конкретно на индивидуален пристап на пациентот и го гледам како целина пациентот во тој третман. Повторно имаме јавување, да го слушнеме. Добар ден. Добар ден. Што имате вие да прашате? Слободно поставете прашање. Повака, накратко. Зујање во ушите при нагли покрети вратоглавица, намалување на видот, многу пати добро гледам, изострување на видот, пак како во магла и така натаму. И што е многу битно, многу нервозен при крајот на денот. Добро. Тоа дали ова доволно? Да. Благодарам ви за вашиот интерес и секое добро. И спомена нервоза кон крајот на денот. Дали тоа е нешто што е специфично за лицата со спондилоза или? А многу пациенти се жалат на тој симптом дека имаат нервоза. Тоа е секако нервозата доаѓа од самата болка, од самата ограниченост на извршување на секојдневните активности, нели? Што го истоштува, може би, организмот. И често пати вика, нервозен сум пациентот и тоа е нормално, не спиел цела ноќ. Често пати имаат симптоми во тек на ноќта и нормално дека пациентот, нели, утре дента не наспане, нервозен, а треба да ги изврши сите активности, нели, да оди на работа и активностите во домот и слично. Спомена и зујање во уши, господинот. Да, ние го спомнавме како симптом на вратната спондилоза, зујање во уши, затнати уши. Може да се јават некојаш како дамки во видот и како што рече замаглен вид. Меѓутоа, сепак, пред да почнеме да го третираме дека од спондилоза, ке треба да се, консултација се направи секако со офталмолог, да видиме да не има нели некои други промени во окото. Ако е нели тоа чисто и нема ништо, тогаш ке го третираме како спондилози. Она предходно што го реков, консултација со колегите од ОРЛ, во однос на кога има силни вртоглавици, силно зујење во ушите, нели, подобро е првен да исклучиме, понатаму веќе знаеме дека можеме да го третираме како наш пациент. Да потсетам дека Физио Плюс Медика е приватната здравствена установа каде што можете да закажете термини и да се консултирате со доктора Тина Панговска, специјалист физијатар на 078-355-788. Моето последно прашање се однесува на оние лица кои што рековте треба да ги препознаат симптомите, да апелираме болката да не ја игнорираат и што како совет за превенција или одржување на стабилна спондилоза може да препорачате? За превенцијата секако најбитно е физичката активност. Пациентите да бидат умерено физички активни, колку што им дозволува времето, да се пронедат во одреден спорт, во консултација, значи, со некој лекар, кој спорт би одговарал за нивната диагноза. Или дископати секако не одговара теретана и кревање на терет и слично. Затоа е многу битно соодветен спорт да се избере. Како пливање, на пример, еве. Пливањето е стварно совршен спорт за комплетно за ребетниот столб. Понатаму е многу битно одржувањето на телесната тежина во нормалните граници. Тоа ни е секако многу битен фактор. Понатаму пациентите кои што седат долго време на компјутер, многу е важно да не седат толку многу сати во една нефизиолошка, неприродна положба, на секој саат, два, три, колку што им дозволува работата, да станат благо да се истегнат и слично, па понатаму да продолжат. Да ја променат положбата на некој начин. Да продолжат со работа, да. Ви благодарам многу за вашето присуство, за сите овие корисни совети и поздрав до некое следно видување во Фактор здравје. Ви благодарам и на вас, убав ден на гледачите, се гледаме во следна прилика. Да, благодарам, убав ден ви посакувам и вам, како и на вас, најшата најверна Фактор здравје публика. Пријатен ден до утре и секое добро.